За сума од 1 милион американски долари, министерот за локална самоуправа Горан Милевски, заедно со амбасадорката на Кралството на Шведска, Кристин Форшгрен, и постојаната представничка на UNDP, Нарине Сахакјан, го представија отворениот повик за финансирање на проектната документација за општините за изградба и реконструкција на инфраструктурната мрежа, како и на јавните објекти. Ова е прва работилница за неколку плански региони, информативна работилница, каде што UNDP со поддршка на Шведска, та влада ќе даваат финансиски средства за од 1 милион долари за следната година за да се финансираат изработки на технички документации со кои што општините ќе може да аплицираат за финансиски средства како до Министерството за локална самоуправа, така да и ИПА фондовите и различни други донатори. Е многу значено затоа што многу од општините немаат капацитет да изработат соодветна техничка документација.